Незнаење или обемна документација, поради што нашите земјоделци не ги користат парите од ИПАРД програмата. Според последните податоци, искористени се едвај 30 на сто од парите кои им се нудат. Зошто е тоа така? Денес и утре во Штип ќе дискутираат земјоделците заедно со универзитетски професори и експерти од Македонија, Бугарија и Србија во склоп на советување насловено како Агронаука и пракса. Освен ИПАРД програмата, во рамки на советувањето ќе се зборува и за други важни земјоделски теми. Ќе имаме панел дискусии за нови технологии во земјоделството, во прецизното земјоделство, користење на дронови, GPS навигација, мониторинг на земјоделските површини од воздух со цел да се направи заштеда во импутите, во влезовите, во трошоците и нашето производство земјоделско да стане поконкурентно. Интересни земјоделски теми на советувањето ќе има и утре. Панел дискусија која е така актуелна на меѓународно ниво, посебно во државите членки на Европска Унија, бидејќи на долг рок се поприсутно е осиромашувањето на нашите почви со хумус, со органска материја од повеќе причини. Ќе ги дискутираме, ќе ги разгледуваме, анализираме причините заради тоа и ќе предложиме нови мерки, нови агробиотехнички мерки. Земјоделските навики тешко се менуваат, но според експертите веќе има одреден напредок. Ваквите советувања се со цел да им се презентираат на производителите европски практики за тие истите да ги применат на нашите површини и да имаат поконкурентни производи.